Почитувани граѓани, новата влада, предводена од СДСМ, бевме сведоци дека го донесе законот за најниската плата до 12.000 денари. Тоа е пример кој што покажа дека политиките можат да бидат успешни, доколку навистина сакате да ги насочите парите кон граѓаните. Но за сето тоа треба да имате добра соработка и искрена соработка со стопанствениците. Изминативе денови, вклучително и денес, контактиравме со низа наши стопанственици и воочивме дека сите генерално го имаат истиот проблем. Тоа е лошата инфраструктура за која била задолжена општината да ја решава во изминатиот период, како би ги подобрила условите за нивна работа и би отворила шанса и перспектива за нашите сограѓани. Се наоѓаме кај така наречениот индустриски пат, чие решавање не е значајно само за стопанствениците или за нашиот економски бенефит и отварање перспектива за вработување на нашите граѓани, туку е од значење затоа што овозможува голем дел од, да речам, транспортни возила кои што влегуваат во централното градско подрачје, да можат да имаат можност да го користат овој пат и на тој начин да се растерети сообраќајот во нашето централно градско подрачје. Ваквите контакти, отворената соработка со сите во нашиот град е значајна и така ќе продолжиме да работиме и тогаш кога ќе ја практикуваме власта.